Резолюцията на Велес, резолюцията на другите говори. Вечерът е повторно заедно, за да споделиме, за да кажеме, дека няма терористи кај нас, дека луѓето што се уапсени не се терористи, дека вечера денеска уапсија уште тројца луѓе не криви ни дожни. Веќе гласот, дека одбека влада во хунта се шире из цела Европа, токму така. Словенечкиот вестник репортер јавно објави во Јункер дека во Македонија се случува и присутна хунта која има една единствена цел – обезличување на македонскиот национален идентитет. Такво нешто не смее да се дозволи. Такво нешто не смее да се случи. Многу не смее нешто да се уништи што се градело со години и со децении. Самите ние сме тие што треба да дадеме силна поддршка на оние луѓе што се наоѓаат позади темните ѕидини на Шутка. Оние луѓе кои што се неправилно таму однесени. Додека се пуштаат терористи, луѓето што се бора за Македонија, праќа, луѓето што се бора за Македонија, ова се затворите. За жал, се повторува 48-та година, 46-та година. Тоа не смееме како нација, како народ да го дозволиме. Македонија, македонците, мораме да бидеме единствени. Мораме заедно да одиме навоќе што сме тргнале да падат кај Европа, кај Европската унија. Никој не сме да не разриме, никој не сме да ни го земе основното. Не сме да ни го земе името. Името вековна Македонија. Ова да говорам, може и малку сентиментално. Послушав господинот Јаковлевски. Токму така, јас сум член на оваа партија од 90-та година. Од 7 месец 90-та година. Поминавме ни сите оние патешествие, што значи формирање на една партија. Ќе го поминиме и ова. И ова што следи. Иако пробаат да ме разнебидат. Иако пробаат да го разнебидат македонскиот народ. Токму затоа, од тука ќе испаме ВМРО уште посилно, многу појако од 2003-та година, појако од 91-та година, и ВМРО допомна на заедно со македонскиот народ ќе се врати по своето. Народ ќе решава Македонија. Ова еден ден мораме зато. Токму заедно. И утре да бидеме тука. И утре да бидеме по градовите. И утре да ги браниме луѓето и фамилиите што не били лежат у санданите на Шутка. Токму затоа заедно, сложно, продолжуваме понатаму. Ви благодарам. Да живее Република Македонија!